Царство Небесно. Амин. Амин. Слава ти, мил Исус. Ти благодарам, Татко наш пресвето, и за ова вечер што не собра за овој молитвен час. Ти благодарам што ги отвори вратите на овој дом, да не собереш, да застанеме пред Тебе, да се поклониме пред Твоето пресвето лице. Фала ти и слава ти, мил Исусе. Благослови го овој дом, Исусе, да биде дом за молитва. И сите тука што живеат, секогаш, Исусе, од Тебе водство и помош да бараат, по Твојот пат да одат. Ѕвезда, Стојан, Софија, Зоран, Господи Исусе Христе, те молиме за Зоран, Татко, отвори му ги очите и ушите да слушне, да разбере, да се покае, Господи, од Тебе помош да побара, да разбере дека сѐ е во Твои раце и дека Ти си нашиот лекар, Ти си нашата надеж, дека сѐ станува според Твојата света волја. Стај му покаяние на срцето, Господи. Прослави се во животот на Зоран, Господи Исусе Христе. Сите да видат дека навистина за Тебе нема неможно. Слава ти, мил Исусе, фала ти, те молам за цела фамилија на Ѕвезда и на Стојан, Исусе. Те молам за сите нас тука собрани, Господи Исусе Христе. Те молам и за Вера, Татко наш многу милостив, да ѝ престане бучењето во главата и во ушите, Исусе, за да може да слуша, да те слави, да се прославиш во нејзиниот живот, Исусе. Те молам за сите нас тука, за Манде, за Тихо, што ни ги даде, Господи, да не прибира, да не поучуваш преку нив, Исусе свет. Фала ти и слава ти. Те молам за Верче, цела нејзина фамилија. Те молам, Татко, за Марија, Игор. Благослови ги, Исусе, волјата Твоја со нив и со цела фамилија нивна. Татко свет, те молам и за Ангелина, нејзините ќерки, мајка и браќа и сната, цела фамилија. Те молам, мил Татко, за мојот дом, те молам за Драган, ослободи го од сѐ што не е од Тебе, Господе Исусе Христе, да го засака Твојот пат, да го замрази светот, по Твојот пат да оди и Твојата волја да ја извршува, да признае, Господи, дека само со Тебе сме живи и можеме сѐ. Те молам за Андреј, Татко, смири го, да не биде бунтовен. Смири ја и мајка му, научи ја како да постапува, Господи. Биди со нив, омекни ги срцата нивни, Господи, исполни им ги срцата со мир, радост, Господи, со љубов, Исусе Христе. Те молам и за Маријан, за Максим, Татко, биди во нивниот дом, Ти царувај во нивниот дом. Исусе свет, волјата Твоја со сите нас. Ти благодарам, Татко, за сѐ што направи за нас, што дојде на земјава, што ги зема сите наши гревови, болки, болести, страдања, Исусе Христе. Слава Ти и фала Ти. Те молам, пресвето Господи Исусе Христе, Татко наш свет, еден и единствен, жив и вистинит Бог, Ти кој постоиш од секогаш и ќе постоиш засекогаш, те молам за цела заедница, Татко наш, најмил Татко наш. Ти знаеш сите од што имаме потреба. Помогни на сите, дај ни на сите, исчисти не од сите, од сѐ што не е од Тебе. Пушти оган од небесата и изгори во цела заедница, во сите нас и нашите семејства, сѐ што не е од Тебе, Господи. Прослави се, мил Исусе. Води не, Господи, исполни ги нашите срца со љубов, да шириме љубов секаде околу нас, каде што одиме, сите да разберат дека сме Твои, Господи, да бидеме налик на Тебе, да знаат дека сме Христови. Те молам, Татко, дај ни сила до крај да издржиме, да опстанеме, Господи, во овој тежок живот, во овој свет, каде што сатаната напаѓа од сите страни, но ние Ти благодариме што Ти го победи, Господи, сатаната, што си Ти победникот, што се прослави, Господи Исусе Христе, што ги згази сите, сѐ што не е од Тебе, го згазна на крстот, го закова на крстот, по Твоите свети нозе све уништи, Господи Исусе Христе, и царувај, Царе над сите царства и Господаре над сите господства, во сите, во цела заедница, кај сите нас, во Македонија, мил Исусе, и во цел свет. Ти се создаде, Господи Исусе Христе, се е Твое и ние враќаме се во Твое владение. Царувај, владеј, Исусе, и на земјава како на небото. волјата Твоја со сите нас, Татко наш најмил, многу милостив и долготрпелив Господи Исусе Христе, а Тебе нека Ти е слава, пресветол, единствен жив и вистинит Господе Исусе, во сите родови и во вечни векови. Амин. Амин. Слава Ти.